Доброго вечера, драги пријатели, во нов медиум на продукцијата Банго, повторно наш соговорник е Сашо Постков, пратеник во Републичкото собрание и председател на Обшинската организација на СДСМ Гевгелија. Првиот човек на гевгелијската опозиција, би рекол, а во гевгелијската опозиција медиумски застанува и порталот Радио Банго Инфо, угнетен од режимот на Груевски и сите негови пипци кои доаѓаат овде во Гевгелија, до Гевгелија. Господин Поцков, добро дојдовте во медиум повторно. Добро вечер. Да ви поздравам вас и вашите гледачи и се надевам дека ова опозиција ќе трае до 24 април, на 25 април, ќе врати 2016, ќе вратиме слободата во и демократијата во Македонија и мислам дека ќе ги замениме улогите со ВМРО да помогне. Да, сега сте во владата на Република Македонија, ова нова преодна влада. Како гледате вие, кои се вашите укажувања кон граѓаните на Република Македонија, малку посериозно веќе? Преводна влада. Некој да. Сака да бидат експертска, Груевски не даваше. Па овака, значи, ова влада е резултат на договорот од Пржино, во кој е крајна цел на овој договор е да победи демократијата на 24 април 2016, значи секој да гласа по собствена волја, да нема човечиња, да нема фаќање за уши, да нема притисоци, да нема закани со отпушкање од работа. Значи, сето ова е со една цел да на 24 април биде празник. Денот на гласање во Република Македонија биде празник на демократијата и секој граѓан на Република Македонија јасно и слободно да искаже својата волја. На крај сето тоа треба да заврши со честитење на поразениот и подавање рака на победениот и се надевам дека ќе бидеме сведоци на промена на власта. Не се надевам, него јас лично сум убеден дека ќе бидеме сведоци на промена на власта во Република Македонија, т.е. дека граѓаните ќе му кажат крај на 10 годишното владење на Никола Груевски и со право, бидејќи во изминатите 10 години Македонија е лошо водена, со лоша економска политика, со растурени институции, партизирани во целост, со голем број на промашувања во обштествениот живот. Значи, од тоа што Никола Груевски, кога го избра 2006 ВМРО ДПМН, се представуваше како реформска влада, од тоа нема ништо, Македонија 10 години назадува. Меѓутоа, поентата на ова што ме прашавте, на вашето прашање, што ме прашавте, дали е тоа коалиционна влада, и значи, морам јасно да укажам на граѓаните и на гледачите на оваа емисија дека не се работи за коалиционна влада. СДСМ не влезе во владата за да биде коалиционен партнер на Никола Груевски. Точно ние сакаме власт, сакаме наши министерства. Меѓутоа, тоа ќе се случи после 24 април, кога СДСМ и мисијата на партијата, како што е наша партија Социјал-демократски сојуз и мисија на секоја партија да победи на изборите, ние тоа не го криеме. И ќе покажеме како се практицира власта, меѓутоа не во коалиција со ВМРО ДПМН, него заедно прво во коалиција со народот, ќе на 24 април ќе му дадеме црвен картон на ВМРО ДПМН, а потоа 25 април ќе вратиме слободата, демократијата во Република Македонија и ќе бидеме значи власт одговорна власт, власт померена на граѓаните на Република Македонија. Значи да заклучам, влезот во двете министерства, во Труд и Социјала и во МВР на нашите министри и во трите заменици министри во земјоделие, во информатика и администрацијско општество и во финанси, не е за да владееме и не е за да ја делиме власта со Никола Груевски, него напротив, тоа треба да биде гарант на обезбедување на фер и демократски избори, бидејќи со бомбите видовме дека овие пет министерства се најексплоатирани за вршење на притисок, за подкупување на гласачите, за клиентелизам на фирмите, преку тендери, преку исплакање на пари, преку закани со контроли и инспекции, така да со нашиот влез во ова преводна влада, една единствена цел е дека ќе имаме фер и демократски избори на 24 април 2016 година. Започнува веќе расправата за буџетот за 2016 година во Република Македонија, во собранието. Да, тоа ќе се случи, почнува од неделава. Значи, помина комисиската расправа на комисијата во собранието за финанси и буџет. Таа траеше, знаете, 5 дена. Тука се изнесува
Првите два дена беше обща расправа, наредните три дена беше расправа по амандмани. Гевгелија, јас како пратник од општини Гевгелија, ги поднесов амандман за еден амандман за обезбедување средства за вода чиста за чиста вода за пиење во општина Гевгелија, знаете, ради проблемот со арсен и како застапник на поширокиот регион, бидејќи Дојран Валандов и Богданци немаат свои представници во собранието во функција пратеник, ги застапов и нивните интереси, така да поднесов и амандман за општина Дојран за изградба на заобиколен пат кој ќе води од кај Црничани до граничниот премин на Стар Дојран, се со цел да се растерети Стар Дојран како туристичко место, Нов Дојран како место кај што живеат граѓани на населеното место, да од тешките товарни возила, бидејќи сме сведоци дека таму во екот на туристичката сезона има фреквенција на тешки товарни возила. Знаете, некако не оди развивање на туризам со минување на тешки товарни возила низ центрот на туристичкото место. Знаете дека амандманите беа одбиени и сега почнува расправата. Интересно е расправата за буџетот за 2016. Интересно е граѓаните да знаат дека ова е најголем буџет во историјата на Република Македонија. Некаде ќе изнесе околу 3 милиарди и 200 милиона евра. Власта го темели на тоа дека ќе имаме раст на економијата и дека ќе се обезбедат приходи за ваквиот буџет и ќе недостасуваат некаде околу 300 милиона евра, кои ќе бидат покриени од други извори, или просто кажано, Македонија ќе биде задолжена за тој буџетски дефицит, односно за тие 300 милиона евра. Ние како опозиција го критикуваме, не само да се каже дека го критикуваме буџетот, критикуваме лошата економска политика на владата, начинот на кој дава приоритет на капиталните инвестиции кои ги прави, тек сега им текна за автопатишта, тек сега им текна за некои капитални инвестиции во енергетскиот сектор, а 10 години се на власт. Не сакам да заборавиме никој од нас во Република Македонија дека за Скопје, проектот Скопје 2014 ја коштише Република Македонија. До сега тоа што го знаеме, некаде околу 650 милиона евра. Тоа се за нас, како опозиција, за граѓаните, верувам, и на град Скопје, и на сите граѓани од Република Македонија, промашена инвестиција, пари фрлени во ветар, да се величи некоја антика, а не во тековите на економскиот развој и да се помогне и да се подобри стандардот на живење во Република Македонија, или со тие пари да се направише некоја капитална инвестиција која ќе возможише раст на економијата во Република Македонија. Значи, со еден збор, би сакал да тоа да го потенцирам, дека од година во година власта на ВМРО ДПМН креира се поголеми буџети со се поголеми расходи во тие буџети. Тоа значи расходите се пари кои не достигат на Република Македонија, трошење на повеќе од колку што може да се прибере економијата на Македонија, и така сето тоа го зголемува јавниот долг на Република Македонија, а бидејќи во дефиницијата на јавниот долг не влегуваат државните предпријатија на Република Македонија, треба да знаат гледачите дека пред десетина дена во собранието на Република Македонија помина одобрување на кредити од Светска банка, од Европска банка, од комерцијални банки, некаде во висина од 400 милиона евра. Плюс до крајот на годината се планира издавање во евроврзница која ќе издаде владата на Република Македонија од 500 милиона евра. Тоа се нови задолжувања од 900 милиона евра, кои не се влезени во буџетот од 3 милиарди и 200 на Република Македонија, во кој од тие 3 милиарди и 200, 300 ги немаме, т.е. економијата на Македонија не може да ги направи. Значи, овие 900 милиона и 300 милиона кои ќе испадат на крајот на 2016, се милиарди и 200 нови милиарди и 200 евра нови задолжувања на Република Македонија, пари кои не ги прави економијата на Република Македонија, и ако се додадат на долгот што го има сега Република Македонија, јавниот долг од околу 4 милиарди евра, значи станува збор за забрзано задолжување на Република Македонија и стапката која е пропишена од 60% од како лимит на задолжување од бруто домашниот производ. Мислам дека многу брзо ќе се стигне, што ќе биде хендикеп и за некоја една влада, и за некои идни генерации,
да може да се задолжат за некои попродуктивни работи. Гост во Медиум повторно Сашо Поцков, отворено за продукција Банго. Господин Поцков, неодамно имавте трибина во Народниот театар во Гевгелија, гостуваше подпредседателката Шекеринска. Значи, гостуваше во театарот кој беше неисчестен пред да влезат граѓаните на Гевгелија. Се сомневам, доколку ВМРО ДПМН имаше трибина, дали тој театар ќе беше исчистен. Значи, тука ги делиме граѓаните и сега сакам да зачнам една тема од културата. Пред неколку години Гевгелија беше прогласен за град на културата. Го знаеме во какво издание е споменикот Лимениот свет на свободата на авторот Јордан Гребулевски. Ветија нашите општинари бисти, не споменици, бисти на Сингер, доктор Сингер, на Леонид Јанков, на професор Джаджев и ништо од тоа. Како вие гледате културата во Гевгелија, па и за трибината? Две прашања се. Овака, околу културата, Гевгелија, не знам, мислам дека е еден од градовите со најмала можност кои нудат некоја културна просвета, културна забава, или како тоа да го наречам, или културни манифестации кои се случуваат во одреден временски период со плани и со сите тие работи. Од проста едноставна причина, прво ради немање капацитет, ако тоа беше порано, баш токму кога Гевгелија пред 3-4 години беше изберна за град на култура, што беше за мене парадокс, ја тоа го зборев и во Совет на Обштина Гевгелија, избравме Гевгелија да биде град на култура таа година, а театарот не беше направен, а Пионерскиот дом знаевме во каква состојба се работи, па не можев да сватам како ќе се одвиваат, имаше програма на секој два дена да има по една манифестација, каде тоа сето ќе се дешава. Денес имаме театар, меѓутоа имаме театар, немаме директор. Ова што вие сте го забележали не е исчистено. Нема чистачка. Мислам, таму беа децата, претходно имале калинка и на висена децата биле невнимателни, тоа се деца. Тие се пред 4-5 дена. Значи, да. Сепак, тоа што ни е дадено како донација од Европска унија, треба да се чува и да се внимува на сите тие работи. Меѓутоа, еве, тоа е ситница од темава. Тоа е само една забелешка што и вие сте ја забележали и ми кажа и многу посетители на трибината. Како стварно нов објект. Па добро, го прекрстија театарот, сега го викат прлево казариште во Гевгелија. Нов објект, а толку да се нема сенс, тоа исто да се чува. Значи, едноставно во Гевгелија ништо не се случа. Нема кино, нема забава за младите, нема некои културни манифестации, од време на време ќе дојде некоја театарска представа. Не можете да очекувате развиен културен живот кога немате директор во културна институција, кога не се тие профункционирали, кога нема екипа, кога нема дим кој ќе треба да ја смисли сета таа работа и во собранието, кај што има градоначалникот со својата екипа, со својот тим што ја раководи општината, сигурно не посветува големо внимание на секторот внатрешно во самата општина за култура, за да може да креира настани заедно со директорот, со директорите кои се одговорни на тие културни институции, така да со еден збор на конкретниот одговор на вашето прашање околу културата е дека Гевгелија е една од, мислам, од последните градови во Македонија кај што навистина се случува култура за разлика од културни настани за разлика од порано. Инако околу посетата на ќе ви исправам не подпредседателката, него заменик председателката на СДСМ, да. Радмила Шекеринска. Ние како општинска организација сме задоволни од посетеността, бидејќи имавме целодневна агенда. Бевме прво ги посетивме, имавме средба со таксистите на мостот Сува река, кај што ги изразија за своето незадоволство како се справува локалната и централната власт со бегалската криза и слушнавме дека тук игра голем, има голем број неправилности и во игра се вртат големи пари, завршуваат во блиски луѓе од власта, така да еве ќе има можност новиот министер на МВР да се ќе има можност да покаже и да дел од активностите како треба да се воспостави ред во сета таа работа за да го нема тој криминал баш токму во Гевгелија. Потоа имавме средба со пензионерите во пензионерскиот дом, каде што имаше доста добра посетеност и падна плодна дискусија, и кога тоа беше време баш кога беа покачени пензиите од страна на власта на ВМРО ДПМН, меѓутоа покачувањето на пензиите, тоа него пензионерите јасно кажа, него сваќаат како успех
на некоја влада, ниту тоа го дава од свој џеб, него тоа е нешто нормално што следува. Прашува зошто има покачување линеарно, а зошто нема зошто е укинуто усогласувањето на пензиите да се врши два пати годишно со стапката на инфлацијата или порастот на животните трошоци, бидејќи сметаат дека во тој случај би добивале по-реални и по-големи пензии. Отвори и некои други прашања во кои се дискриминирани како целна група, на кои не идуваат, така да, бидејќи сме во време и посетата на заменик председателка Шекелинска беше околу визијата на Македонија, а тоа е време кога ја пишуваме програмата на СДСМ, сите овие забелешки бидат нотирани во програмата на СДСМ. На крајот, после дружењето со младите, значи, на крајот се заврши сето тоа со голема трибина во Народниот театар, кај што темата беше Европска Македонија, отворивме плодна дискусија со граѓаните, со наши симпатизери, слушна нешто и раководството на СДСМ испорачаа пораки како оние гледаат Европска Македонија, како СДСМ ја гледа Европска Македонија, добивме фидбек од граѓаните на општина Гевгелија како тие замислуваат Европска Македонија и местото на Гевгелија во таа Европска Македонија, бидејќи да не забораваме дека Гевгелија е порта на Европа. Значи ние граничиме тука со Република Грција, членка на Европската унија. Со еден збор мислам дека посетата беше во вистинско време и имавме можност на плодна да слушнеме една плодна дискусија во при таа посета во Народниот театар на Гевгелија. Зачувавме две работи околу спомениците и околу театарот. Затоа наблеговме околу трибината. Повторно за спомениците. Имавте, изведовте пародија на оној споменикот кој дека ви просто гледач од јас го велам за ебанци од споменик, така во наводници, затоа што е имитација на надгробна плочева која не пишува без за кој се работи. И сепак општината Гевгелија направи интервенција на предниот дел на споменикот. Спомник за кој грците на 24 тв. Куку штака нешто, Килтис, а му ги тегля ушите на еден тука оградот во врска со споменикот, не спомнувам за кој. Како е вашето мислење реално за споменикот, оној таму кај театарот? Па, точно... Знаете за кој мислам? Да, направивме пародија на 11 октомври, после полагањето на венците, значи, бидејќи се работи за национален празник на Република Македонија, заедно направивме одредна пародија со тоа што знаете дека тој споменик таму асоцира на некои жртви од периодот од 48 ослободувањето на Македонија па се до 90-та година, значи асоцира на некои жртви од комунизмот. Јас се согласувам дека можеби во тоа време имало одредени политички случаи кои пречеле на тогашниот комунистички систем, меѓутоа тоа е сето историја, меѓутоа мора да кажам дека со 10 годишното владење на ВМРО-ДПМНЕ има многу поголеми политички масакри, луѓе невини што лежат во затвор, и не тоа ја да го кажам, тоа го кажат извештајте на Европска унија, на Хелсиншки комитет, на Амерички асоцијации, кога ни дават забелешки, значи, нотирани се фактите дека во Македонија има политички затвореници. И во тој смисол беше нашето укажување, нашата пародија, дека даваме почит на жртвите на 10 годишниот режим во Република Македонија, и јас не се странам да кажам дека ова е режим, бидејќи според науката, ако отворите и според сите укажувања на еминентни луѓе, се работи за режим кој е инсталиран во Република Македонија и ние сега се наоѓаме во фаза да го тој режим полека го рониме и на 24 април да му кажеме збогом. Затоа е и интервенцијата на Европската унија и Соединетите Американски држави, затоа е и договорот од Пржино, затоа е и специјалниот јавен обвинител, се со цел да се размонтира тој режим. Инаку, кога сме кај споменикот, сакам да ви кажам дека е поставен, локацијата од Берни е поставен без одлука на Совет на Обштина Гевгелија, ниту знаеме колку кошта, ниту знаеме дали Обштината има платено пари или не, а иронијата да биде, значи, уште поголема, плочата е смената, бидејќи предходната плоча беше на картата на Македонија во границите кои биле во Отоманската империја пред Првата Балканска војна.
А сега имаме плоча, значи Македонија во постоечките граници, како сега новосоздадена држава во 91-ва година која испадна од рамките на Југославија. Сето тоа се случи сменувањето на плочата при посетата на нашиот подпредседател Фросина Ременски во август 2015 година, кога беше тука ради бегалската криза, даде собствено видување и го искаше ставот на СДСМ околу бегалската криза. И се случи во 9 саатот на Сабајлен, колку што јас имам информација, истиот ден на 3-4 места каде што ги има истите плочи. Во Македонија истите се смеени и е ставена плоча со Македонија во сегашните граници. Значи, тоа е кукавичлъкот на ВМРО да помане. Покажувајќи голем патриотизам, наеднаш, после само една критика, очигледно го покажуваат тој кукавичлък, се кријат зад кукавички јајца снесаат, а после тоа се кријат зад сета таа работа, право го сменија. Споменувајќи ти тоа го прават тајно, без никаква транспарентност. Значи, ако си маш, ако сакаш да обштеш на нешто, значи, нема потреба да се криеш и тоа да го правиш промените во 9 саатот на Сабајлен и на сите места. Такви си и во политиката, нема да имаше избори до 2016-та, ке беа власт до 2018-та. Кукавиш лъкот го покажа нивниот премиер Груевски, нивниот лидер, прифати избори 2016-та, нема да имаше, нема да ја делја власта со СДСМ, им влеговме со два министри и три заменици. Министри немаше да има никаков обвинител, ке ги тера случаите Марко Зверлински, па да формира специјалниот обвинител. Тоа е ВМРО да помане. Значи, кога ќе најде на отпор и на страв, право се повлекува и отстапува од принципите. Затоа и од Радио Банго Инфо добива поклон за порака за Општина Гевгелија, една спомен плоча на срамот, што стои имагинарно за радиотелевизија Гевгелија. Ке добиете ли некоја кривишна пријава, така најави нешто? Па, тоа е ствар на градоначалникот. Јас не се бавам со негативни, не сакам да ме води во животот негативни размислувања и негативна енергија. Пред се сум одговорен човек, но сам одговорен за општинската организација на СДСМ. Сум пратеник во Гевгелија, сум пратеник во Собранието на Република Македонија. Сакам да ги застапам интересите на сите граѓани на Општина Гевгелија. И ако он смета дека тоа треба да биде, нека повелат, меѓутоа, ако се фатиме во таа игра, и јас имам што да кажам во таа игра, сигурно заслужува поголема кривишна пријава некој ако ги менува плочите, кога како ќе му текне без дозвола од Советот, или ако некој мисле дека градот е негов, дека влада е хаос или беззакони, ако мисле дека ВМРО е равно на држава или градоначалник или некој друг е равно на општина, има погрешна перцепција. Значи, из каналите на правдата, секој ќе си го најде местото, ќе видиме, ако одиме во таа фаза, ќе видиме, значи, каде е вината на секој од нас и кој колкова грешка направи. Меѓутоа сметам дека тоа остане само како закана, здрави живи, тука сме, ќе видиме. Во Советот на Општина Гевгелија сте поканувани често, постојано, бидејќи сте пратени во Републичкото собрание, не сте присудени, очигледно е, ниту вие, ниту вашиот колега од спротивната страна. Ја следите седницата на Советот. За последното, што ќе имате коментар? Да, значи во Совет сме поканувани, меѓутоа сакам да ви кажам дека работиме секојдневно во Собранието на Република Македонија и нормално дека во временскиот период кога има седници или комисии во Собранието на Република Македонија сме во Скопје, бидејќи таа е наша работна врска. А доколку сме слободни некој пат, како што може да присутуваме на седници на Совет на Општина Гевгелија, јас лично мислам дека ќе се најде некој термин. Првиот пат кога ќе има закажена седница, нема да бидам присутен во Скопје во Собранието на Република Македонија, дека би присуствувал, ќе одам на седница, се со цел, значи, одблиску да ги видам работите и да се вклучам во некоја тема која сметам дека е од важност на Општина Гевгелија. Последната седница ја следев, две-три работи ми паднаа во очи. Првата работа дека буџетот, извршувањето на буџетот за третиот квартал, значи од 1 јануар 2015 до 30.9.2015 извршен некаде околу 50%. Дека и втората работа беше ребаланс на буџетот, со кој ребаланс на буџетот, буџетот се намали само за некои 4 или чинам или 5 милиона денари, што за мене е несфатливо. Ако имате за 3 квартала,
за 9 месеца изпълнуване на бюджет от 50%, а ви е станал само още един квартал до нова година. Значи ребалансът не беше направен в тази насока да го изрази ясно, що е то, що до краят на годината няма да се извърши и да се отвърли от бюджета. И на кой иллюзия дека до краят на годината ке се извърши овен ребалансиран бюджет, бидейки динамиката от 50% за 3 квартала не дава за право и за верување дека за едниот квартал, що остана во до октомври до декември, ке се извърши целокупниот ребалансиран бюджет, а намален е, ви реков, само за 4 до 5 милиона денари. И третата работа е во програмите за развој на Община Гевгелија кои се носат секоја година ова време за наредната година за 2016. Прво што им падна во очи беше уредување на центарот на градот, плаштадот на Гевгелија. Ми текна на сликата што имаше во Гевгелијски чино магазин, што излегува еднаш месечно. Гевгелија 2013, знам дека тоа беше советник, имаше јавен конкурс, втора награда имаше добиено, сето тоа беше ветувано дека ќе се прави, дека ќе биде тоа визуално. Добро, Гевгелија пресушија и неископаните бунари на Липитка. Да, и тие пресушија. Да, и сето тоа значи ме подсети на тоа време. И пак ќе кажам, тоа е ВМРО ДПМН. Не очекувате ни на централно, ни на локално ниво лажи, ветувања. Кај нив најчеста збор за кој имаат единствено алиби оправдување е зборот ке. Ама зборот ке асоцира на нешто идно време, ама не знаеме кога ќе биде. Значи ќе се прави, ќе се зема, ќе биде подобро. 10 години помина. 10 години помина централна власт. 2009 е Франков градоначалник, сега сме 2015, вториот мандат му е на половина. И се уште се ветува, се обеќа. Граѓаните сакаат конкретни работи, граѓаните барат конкретни работи. Не doing business, дали сме први, не дали економите во Европа бил на трето место. Животниот стандард на граѓаните, јас често пати сум кажал, и на Собраниска говорници и тука, 21 век е век на борба за квалитет на живот. Значи, заложба на секоја влада да го подигне квалитетот на животот на секој државјанин, на секој жител на одредена држава. Значи, граѓаните не можат да живеат од бројки, од цифри кои ќе им бидат пласирани на Сител, на Канал 5, на МРТВ, на Алфа. Тие бараат економија која ќе им донесе благосостојба, подигање животни стандард и да заправа стампеда од иселување на 650 000 луѓе според последните податоци на Светска банка, од кои најмалку 50% се млади. Знаете, тие се инвестиција. Упоминали образовниот систем на Република Македонија. Македонија како држава вложила во нив и ти треба да видат идните човечки ресурси кои треба да го прават развојот на Македонија. А ние ги пушкаме, заминуваат во странство и наместо тоа што треба да го пуштат, да го дадат во Македонија, за македонската економија да има бенефит, ке го дадат во странство. Ова е медиум на кој не се спонува за мед и млеко, ова е само медиум, гостуваше Сашо Поцков, првиот човек на гевелијската опозиција.